Ова е мојата пријателка, кравчето шеќерна, така си ја викам. Баш се со шеќерна си разговаравме, си правевме муабет и дојдовме до неколку заклучоци за сегашните скопјани и скопјанки. Какви се ти? Например, жените бараат богати и згодни мажи. Добро, тоа не е нешто непознато, ама проблем е што денес и барите и мажите бараат истове. Богати и згодни мажи. Добро, а и по новиот деловник бараат и богати и згодни жени сега. Абе, секој за секого знае до кај му е джебот, тоа е проблем со градов, бе. Абе, одма вака кој се појавиш, одма те скенира, знае колку вредиш, бе, знае колку железарија имаш у джебот, тоест колку девизи имаш у джебот. Абе, ко бев копилј, бе. Ко бев копилј. Абе, девојка немаше шанси да признае дека е сапџика. Срамота беше, бе. Ке и се смее пола Скопје, бе. Така вика. А денес се фалат со тоа. Ги заболе дунда дека и се смеело пола Скопје. Тогаш ретки беа мажите што сакаат да прелажат богата девојка или жена за да живеат на незин грб као паразити. Денес врие такви мажи. Знаете по која формула работат? Сега ќе ви каже Чичо. Ова за жените поише важи да знаат муживе како ги муваат, овие што се лепушкасти со плочки, така овај латино фраери, Антонио Бандерас. Сега Чичо ќе ви каже. Знаете што прават овие фраери, бе? Паразитиве. Прво ја лаже цурава дека работи некоја важна работа за јака плату, некоја јака фирма. После кој ќе ја смува, ќе почне као да ќе покани кај неа дома, ќе почне да живее со неа, едно време ќе го види оваа секоја сабајле дома е и ќе му рече зашо не си на работа, ќе рече абе види дадов отказ, пошто него заслужуваат нели него на работа, пошто е многу вреден. И така он останува дома, оваа работи, заработува добро цурава, а они го шета кучето умало, многу такви гледам ја умало, кучињата на цуриве нивни им ги шетаат. После дека е слободен, нели може ако е женава нели окей, разведена со дете, може и го зема детето и од школо. И нормално си живее на нејзин грб у наредните години. Па и мајка и може ја вози на депилација, бе, да, па и тоа е дел од тие овие активности што еден современ скопјанец домазец со плочки на стомакот, нели, овај ги обавува за да живее на грбот на неговата сакана партнерка. Да, мора да ја вози понекојаш и мајката на невестата на депилација, да не се оладеле нозете и да не се збрчка кожата. И Шизиков на батерии прави филмови на цуцава, нешто дека луда ја сака. Ти си ми една единствена, да знаеш, немам друга. Немам други, бе. Верен сум ти, бе, као куче сум ти верен, бе. Као куче, бе. Абе, Джукелано, нешто гледаш, не е поверна од мене, бе. Као куче сум ти верен, бе. Гинам за тебе, ама, гинам. Арно, ама, кој ќе замине оваа саканава негова на работа, он одма дзеврц со телефонот и се јавува на друга и јоп, у некој од скопски во овие маливе хотелчиња, да не кажам некој потежок збор. Што мислевте ви, а? Дека се толку вака фини, екстравагантни. Али, најлуди мужи се оние што пред да влезат во кафеќ ги вадат бурмите и ги ставаат у джеп скришно, онака да не ги видат. Знаеш, пред да влезе у кафеќ, вака ја вади бурмата, тура у джеп и влага у кафеќ и почине на некоја цуродма на шанки пред и почине со рацете да ја објаснува каде. Знаеш, еј баш супер што те сретнав, многу си згодна, што работиш ти обично, 10 пути да види дека нема бурма. А таму и у джеп. А инаку куп жени знае дека мажите им се неверни. Ама да ви кажам право ги боли сливата, пошто редовно добиваат јак джепарат за мир у куќа. Сите бараат искреност, али само декларативно. Глумат лудило и се гледаат у очи. Инаку
Знаете и сами, во суштина, искреност никој не сака. Точка. Сите смислуваат глупи оправдувања за било што. Абе за ситници, само да те мува, да те вози, да те лаже. Жените се жалат немало нормални мужи. Мажите се жалат дека жените се распрдени. Со преголеми очекувања. Знаеш, чекаат принцови. На крај ќе им дојде само конјот. Поушто ако е слеп на едно око, дамбетер. И така, ако им дојде таков уствари место принцот конјот, чор на едно око, може да останат и сами, ке си рече, па, ова не е она што јас го очекувам. Јас очекувам принц. Не чора мазга на едно око. А башка, може и подобро да не дојде принц, бе на таа што чека принц, оти денес, во денешно време, овие принцовите се најчесто пешковци, бе. Абе, пешковци, бе. А ако не се пешковци, тогаш се размазени мамини синови и на 40 години живеат со мама, тато и спијат со бату у детска соба. Тоа. Па куче едно, бре, од улица има поише достоинство од нив, бе. А не се знае овдека веќе во Скопје кој е полуд, кој е пое сабџија, мажите или жените. А сите се као верници. Абе, сите се верници, бе, не е нормална работа, бе. Сите, она ти кажа, верувам во Господ, постира на Фейсбук, икони, светци, слики од слави. Абе, луда работа. Абе, мислиш ова живее по сите Божји заповеди. Дури има смислено плюс 5 и 3 од ДДВ. Ова и 3 гратис, како се вика тоа. Дека е препуна со Божји заповеди. Ама тоа за предјавност. Ама навечер, кој ќе излезат, бе. Абе, договараат оргии, свингераи, бе. Еве, гледам сега, пак тоа по тие, како се викаат извештаите, и Сида пак ни се појави. Јас нема едно време, исчезна, ја реков, ова Сидава си отиде, више нема да се... Еве, а пак се појави. И сега шо правиме? А за херпесот и сифилисот у Македонија, па уста да не отворам. Ма трипер, капајца, шо и тоа. Абе, то све фрлено на блуд и разврат, бе. Ај, и што е тоа неставање кондоми, бе? Не им е срам. Мисла дека за време додека го стават кондомот, дека ќе загубат ерекција. Глупи мужи, толку се мужите немаат самодоверба, до толку, бе. Трипераши. Абе, добро, па тие се екстра класа, бе, шо буржуазија, недопирливи, на друго небо. А има и жени што за да ја збариш мораш да им понудиш кока. Има такви у кафичи, доаѓаат кај жени, вика, ако сакаш да се симнеме малку доле, да шмакнеме кока. У наше време, бе, тоа го немаше, бе, ние кога бевме, еве да кажеме, 25, 26, 27 години. Кока? Тоа му е начин да ја пристапи на женска, значи не размислува како да ја пристапи, да ја шармира со некоја што, со нешто духовито, со нешто така. Ако сакаш, ако се симнеме доле, да шмркне малце кока. Тоа бе, луѓе, да си знаете, на шеќерна и објаснив, генерално, парата го врти ноќниот живот во Скопје. Парата склопува врски и бракови, да немате дилеми. Не клеца ни упорниот, ни убавиот, ни шармантниот, посипај ги со пепел. Клеца богатиот. Не мора ништо да прави ако има пари, може да биде глуп. И пак ја однесе у кревет сурата. Нема потреба да ја шармира. Абе, глуп дебидус може да биде, уста да не знае да отвори. Азбуката до трета буква да ја знае. Ако има пари, сум видел. Најтешки глупости да каже, она се клјафти, се кревели. Джабе ти е све. Ни да ја шармира, ни да ја засмее кој што треба, може да е сам женет или со деца, нема врска, бе, тоа каков е. Глуп женет со деца, ако е богат, на ниту една не и пречи каков и да е. Не мора да крие ни бурма пред да влезе у кафуле. Кога имаш пари, жените ти наоѓаат квалитети, а кога ги немаш, ти наоѓаат само мани.
Стара Скопска. Ако си голтар, ќе си бидеш сам, па биди ако сакаш и Никола Тесла. Се овде во градов смрди на препичи лицемирие. Абе, труе! Шо би рекол Пантич од славниот филм Тесна кожа. Ево вам паре! Ево вам паре! Дупе вам зинуло за паре! На паре! Ево вас паре на вас. Македонија и сообраќај, магаре и музика. Физкултура и некултура, селјачизам и алпинизам е страшно. Ке ми речат, Сашо, како може народот да го нарекуваш, нели, говеда? Не е народот. Кој ќе се препознае од народот е говедо. Сибирско говедо. У превод тешко говедо. Абе, говеда, дали сте нормални, бе, по главни улици во Скопје да возите 150 на час, да се тркате, да дигате мотори на едно тркало, бе. Па малку ли деца изгазивте на пешачки премини, на секоја раскрсница има по еден споменик на некој невино дете, бе. Ако имате мало куре и сте фрустрирани и сакате да покажете моќ, одете бе на обиколница, тамо Ринг Роуд, па дигајте, додека не се утепате, додека не се забиете у некој зид. Веруете, сите што ве гледаат, ве колнат, ви псујат, мајка селјачка ви посакуваат да висите на бандера на некролог. Никој не вели и види го Мангупов како е кренал моторов. Умре тоа одамна. Прво, немате совест, второ, мислите дека ќе пројдете неказнети со нашево корумпирано судство, но не знаете дека по изливот на адреналин од неколку секунди ве чекаат години финансирање на адвокати и судии кои ќе ве сотрат затоа што ви поклониле 2 години затвор. А и тамо не се знае со кого ќе паднете у келија и каква ќе ви биде кофата за голема нужда. Алове, моторџи, тркачи со скупи аута, не се вози по патека за велосипедисти. Ало, велосипедисти, не се вози по тротар и сви во обратен смер. Цели сте наопаку, бе, и овие со електричниве тротинети. Шиба по пешачка патека. За кој мој ти направија, бе, ти на електричниот тротинет, ти направија велосипедска патека? За кој мој шибаш, кај што се сеа пешаци, бе, деца мали тука? Удирате у деца, доаѓаат брзи помоши. Има некој нормален, бе, тоа да го санкционира. Да воведе ред кај тие со електрични тротинети што се. Да мора навечер да биде, нели, светла да му светат. Да не шибаат со слушалици уво бутнати. Нит гледа кај вози, ни слуша, знао напред вака гледа. Некој дете од страна, ако му излета со тоа слушалица, нема да го види, бе, ќе помине преку него. И без кацика по тротари во обратен смер, па после паднал, му пукнала главата колубеница, удрил трудна жена со бебе, па само на 5 метри ти е твојата патека, бе, говедо едно. Ако не се грижи за другите, грижи се барем за себе, толку ли сте говеда, се обратно да правите. И овие возачи, исто говеда. Не се паркира кај што ќе се стигне, бе, на тротоари, на зелена површина, на патека за возачи. Има луѓе, бе, со посебни потреби, не може да стигнат до лекар заради вас што сте се паркирале тамо само за да завршите некоја работа. Денес 100 завршени работи од 100 селјачишта го блокираат целиот живот на луѓето во колички, на мајки со мали деца, на стари изнемоштени лица. Јебива, светот е ваш, бе, го знаете министерот или швалерка му, блиски сте со премиерот, имате врски у сообраќајна полиција, или полицијата јаде на ваша сметка, на сметка од ваша фирма, ево те, па, тоа е големо достигнување. Па вие сте, бе, вундеркинзи, колку што Заев е, нели, Нобеловец. Овие пешачки, бе, говеда исто. Не се оди на по тротар цик-цак со слушалици уши да не може човек да ве помине, бе. Не се цуп како боксер по велосипедска патека, бе. Ало, бе, баби, немате 20 години што фаќате раскрсница диагонално преку 4 ленти. И тинеџери, бе, ало, бе, не се бутка еден со друг додека поминувате улица кај што нема пешачки премини. Се буткаат еден со друг. Се влечат, сопки си прават, тука коли прајат. Абе, све е отидено, како да ви кажам, без контрола. Возачи, бе, секој поминување на црвено светло е потенцијално убиство. Таксисти, бе, секој сечење на полна линија
се води како можност за двојно убиство. Секое претекнување на полна линија може да значи да убиете некој од спротивната насока што иде. Ве боли уво, ќе добиете условно на условно. Ама пак ви кажам, во следните 10 години на адвокатот и на судијата ќе им купите по еден стан за неколку секунди што сте се правеле фраери и што не сте ги почитувале основните правила во сообраќајот на улица, на вагон таму. И овие типки, говеда. Ако швалерот ви купил кола од 150-200 конски сили, не значи да се шминкате додека возите или да ставате кармино ретровизор, вози и става кармино ретровизор и вози. Скрола по Фейсбук и вози. Ќе видиш таква некоја ти иде спротивна насока, ужас ме фаќа. Ужас, ужас. Поише гледам мобилниот него напред што се случува на булеваров. И после ќе ударат некоја бабичка или не боже дете на пешачки. Затоа што јеби га била многу ниска, не ја виделе. Инаку ова е жива вистина како оправдување. Дека така се вадел на суд, многу била ниска бабава, не ја видов, јеби га. А што треба бабава да игра у НБА Лига Центар? Да биде као Јокич? За да може некој пуфли со Ренч Ровер да ја видат, пошто се они на високо седнати, со тоа кармино устава и да може да ја види. Ниска бабава многу ниска. Значи, сообраќајот не е надпревар, не е психијатрија, не е гран туризмо, сообраќајот е транспорт. Од транспортот сите треба да стигнат на дестинацијата безбедни, а не во болница или на гробишта. Ако веќе полицијата знае само да се намести да фаќа пијани и половината да ги пушта со врски после тоа, тогаш не ни преостанува ништо друго, тука да си го ставиме прстот вака на глава и да си кажеме дали сакаме да си го зебеме животот со непромислени одлуки. Дури кога ве фаќа еуфорија, истувајте себе на друго место, не стискај на папуча за газ. Најголемата грешка во сообраќајето е, само овој пат нема никој да ме види. Марфиовиот закон вели вака, само тргни, ќе ти стане животот пекол. Ништо не е исто од како ќе згазите човек. Ништо. Фала многу, пријатно. Деновиве ми текна на една генијална реченица на Миле Паника за македонскиот подчинет менталитет. Миле му се обраќа на еден копич. Абе, знаеш како се прават глупи деца? А Малио вика арогантно. Не бе! Па, оди бе, праше го татко ти. Нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсот такис и по сокот прима. Го прима. Добре. И се би било тоа окей, под девизата младост, лудост. Нели се да се проба. Само ако чипсот такис немаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката прима од пола литар газирана портоколада 800 денари. За 5 лути компирчиња и пола литро газирана шеќерна водичка, во време кога луѓе претураат по контейнери, а општеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечери и се лечат со СМС пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме. Тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама што бе тутурутка треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 fucking грама чипс? Абе, од златен компир бе дечки да не го прават чипсот. Абе, мучнете малку со тоа пинтарите бе. Абе, не бидете толку не бидете ко да бе правил овој глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиња и свињи ко тартуфи шо бараат па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар бе 40 денари бе 10 пати помалку од 400 денари, односно според пресметката овој компир би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат како тој чипсот.
Какви тартови, какви бакрачи бе. Исто и со тоа сокчено прима. Пола литра оранжада, рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу са издишаним пневматицима. 400 денари бе. Абе, мислиш дека пиеш некој виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој, овој како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некој вино од астолот на Наполеон, пример, ти донесат, кога го изалкала по таму у Русија. 7 евра бре лименка бе, абе 7 психијатри треба да ве прегледат бе, цел конзилиум психијатри. Ама реков, не се нервирам појче, не се нервирам појче, така реков. Кај го Асан, таму и сите турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалок за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го амбалажа, нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме, и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков, густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, кршеници, ово на череп. Зошто е солен? Тоа бе сега бе... Да, бе, тоа е мистеријата. Од кај сега салеп па солен? Зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е благ. Премногу благ, сладок живот. Долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, благ живот, благоец, благо. Дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме салебе. Абе секој дневно голтаме салеб. Само кришум, тоа не е нешто што можеш ти салеб на јавно место да го голташ. Мора да се интимност треба негде. Вака на отворено, проматка, отвори лименката, окей. Ако ти испрска полиција или гради, се салепе. Органска работа. Ја се исуши, можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гъташ. Тоа фуче салепот, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе, како професионалци, разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешка во мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у Преспа, кој ни го менува името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после подпишувањето, тоа, ама капка, не остаа нашите да капне, преубав беше, мислам, стварно, и грците тоа, каков салеп е да им спремија, им сервира, тоа, свака част. А грците нормално, грците си пија узо, задзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, малце така по... Добро, марамараско ќе ставиш узото и оно малце ќе сгусне, ама некако салепов нашиве што им да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил. Затоа на нашиве после устане им се отвараше кој се врати од Преспа.
толку салеп многу што изголтаа, тоа им се враќаше назад и кога се враќа после нивица тука, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салеп од назад. Да. Ама јаки се они, они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна на идејава од секое лошо излезе добро, кој што вели нашиот народ на Facebook. И децава е упао да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не тамо некои вештачки глупости, таки го прима. Не бе, го примивме ние таки содамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално во тој случај веднаш Северина ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тоите нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуше за тоа па слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текне, ама добро. Викам, не, зашто не верувам, мислам. Така. Ајде